Ваша оценка за денот на гласање? Па според информациите и податоците со кои што располага Цивил, а кои што се обезбедени од терен во текот на денешниот изборен ден, сметам дека референдумското гласање може да се оцени како демократско, иако од страна на Цивил, како и досега, се евидентирани низа нерегуларности во самиот изборен процес, во смисла на агитирање, закани, напади врз гласачите, на прекршување, односно на изборниот молк и слично, но во суштина, сепак изборниот, односно гласањето, поминува во една релативно демократска атмосфера. Сметам дека најголем проблем во овој процес, како и досега, е неажурираноста на избирачкиот список, од кој што произлегува неможноста граѓаните да си го остварат своето избирачко право. И во таа смисла, токму од тука произлегуваат поголемиот број забелешки и поплаки кои што се стигнати до Цивил во текот на денешниот ден. Тогаш која е процедурата? Што можат од тука па натаму граѓанките и граѓаните да направат? Оние граѓани на кои што им е повредено избирачкото право, секако може да си искористат својата законска можност и да вложат, да истакнат приговори до Државната изборна комисија во рок од 24 часа по завршување на референдумот. Секако Цивил стои на располагање со своја поддршка за помош на граѓаните во пријавување на сите евидентирани нерегуларности во процесот.